Имаше во минатото тешки инциденти со НАТО или американски војници, нели, кои беа овде и кои не одговараа за насилствата кои ги предизвикаа поради пијанство и препич. Се сеќавате на 90-тите дека македонски заменик министер, мислам дека беше, загина во судар со НАТО возило или возило на КФОР, кој возеше во обратен правец на патот Скопје-Велес. Загина човекот со целото семејство и никој не одговараше за тоа. Другите беа веднаш вратени дома по направените насилства кај нас. Дома не им се судеше. Тоа е така, особено Амери кога се во прашање. Не ги признаваат нашите судови, а веројатно и нашите животи и нашата безбедност. Едноставно, немаме право да се избориме за нашата правда и да им судиме овде. Но, еве и тамо некои британски хулигани се примадони за нашиот судски систем. Можат, да речеме, да ви силуваат ќерка и да не одговараат. Ќе излезе вашата ќерка сама си го барала. Така излегува, нели? Зошто е тоа така и како можат нашиве да прифатат еден таков феномен на казнена недопирливост и дискриминација, не можам да ви кажам. И никој нормален не може да ви го каже ова, зашто ова е ненормално самото по себе. А и сега, кога Шведска и Финска ќе влезат во НАТО, можам да ви кажам, сме наебале. Пијат ко смукови, а и Шведска е позната по најголем процент насилувања во Европа. Замисли сега кога ќе дојдат шведски НАТО војници и кога ќе разберат дека никој суд ништо не им може овде кај нас. Замислете што ќе се случи. А имале една опасна женска единица, нели, од Шведска, не дај Боже, тие да дојдат во Македонија. Ем ќе насилуваат на нас мажите, ем не можеме да ги тужиме, бе. Замисли тие швеѓанки, тоа цела единица, баталјон швеѓанки да те нападнат и да те силуваат. Па нема ништо пострашно од тоа. Баталјон швеѓанки да се сега да ме силуваат тука и да не можам да ги тужам дека ме силувале. Швеѓанки! Голи, сите баталјон голи швеѓанки, згодни со плави очи да те силуваат. Страшно! Така ние кога немаме држава. Тури му го! Не, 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 не на швеѓаните. Овој на швеѓанките, да, и на швеѓаните сега кога дојдаа на ред. Тури му го, бе, и на НАТО, и на... Абе, ај и на швеѓаните, шо? Од женскава единица. Абе, неќам да ме силува, бе. Неќам! Неќам! Ајде, гаси тоа! Гаси, ајде!